Вештачката интелигенција е решението за излез на текстилната индустрија од сегашнава криза, тврдат странските експерти. The simple answer is artificial intelligence. Едноставниот одговор е дека вештачката интелигенција може да помогне во решавање на клучните проблеми во текстилството, како што е ефективноста, продуктивноста и квалитетот, тие да бидат на посекуваното и планирано високо ниво. Ова зависи колку менаџментите на текстилните компании бргу ќе се прилагодат на новиот начин на управување со примена на вештачката интелигенција. Да бидеме јасни, не се работи за отпуштање на работници за сметка на вештачката интелигенција, но нејзино имплементирање во работата на секоја текстилна компанија како еден вид десна рака на секој текстилен менаџмент. Македонските текстилци го прифаќаат решението, но велат дека за тоа е потребно време за прилагодување. Треба време. Значи, кога зборуваме за систем, промена на систем, системот не е носење на една мерка. Системот е на пакет на мерки кои што треба да ја спасат оваа индустрија. Од текстилниот кластер потсетуваат на проблемите со кои сега се соочува македонската текстилна индустрија. Квалитетот на купувачите не е на задоволително ниво, цените се постојано во пад. Таа комбинација на овие чинители доведува до едно незадоволително производство. Овие проблеми се причината за осетниот пад на вработени во оваа трудоинтензивна гранка. Што може да се види и од анализата, кај што од 2007 35.000, во моментот има 18.000 вработени во текстилната индустрија. Излезните решенија според текстилците се огледаат не само во примена на вештачката интелигенција, но и во следниве параметри. Пред се зголемување на продуктивноста, реална минимална плата, не во однос на тоа на потрошувачка кошничка, него во однос на признаената вредност на вградениот труд во текстилните производи. Ова беше кажано на последната дебата одржана во Штип за актуелната состојба во македонското текстилство, во организација на Македонскиот текстилен кластер.